Денес, Унијата на млади сили, во организација на Фондацијата Конрад Аденауер и Вилфред Мартин Центарот, тука во Кавадарци, организира семинар на тема „Популизмот наспроти современите партии“. Имено целта е да ја зајакнеме нашата идеологија, имено целта е да го подобриме начинот на функционирање на нашата организација и целта е да продискутираме за популизмот кој што го нудат и левите и десните опции во Република Македонија. Ние како Унија на млади сили ќе бидеме активни во ова. Се надеваме дека во идниот период ќе, односно во овие два дена во Кавадарци, ќе имаме плодна соработка, успешна соработка и дека членовите на УМС кои што се присутни тука ќе научат многу работи, многу знаење, ќе стекнат многу контакти, ќе имаат искуство кое што ќе го пренесуваме на нашите генерации. Целта е да ние како УМС ги подобриме и понудиме нови политики како да го подобриме општествениот и економскиот аспект на граѓаните на Република Македонија.